Центарот за јавно здравје Тетово ги известува граѓаните на општина Јагуновце дека во периодот од 1.10.2014 од 21 до 2 часот и 2.10.2014 од 21 до 2 часот ќе се спроведе трета фаза на дезинсекција од земја со цел намалување на бројот на комарците. Дезинсекцијата ќе се врши два последователни дена со апарат за улева ладно запрашување поставено на возило со приколка со претходница од друго возило со ротациону светло. Со дезинсекцијата ќе бидат опфатени зелените површини, населени места, депонии во тоа подрачје. Се молат пчеларите и пчеларските задруги да ги превземат соодветните мерки за заштита на пчелите. Во случај на појава на неповолни временски прилики, дезинсекцијата се одложува за следниот поволен ден, стои во соопштението.